Во ова видео ќе видиме како може да решиме равенка користејќи така наречен метод на проценка. Пред да почнеме, да се потсетиме што е тоа равенка и зошто ги решаваме. Равенка е математички израз со две страни, кои се еднакви една на друга. Ги решаваме равенките, за да го најдеме бројот или броевите, што го прават тој израз вистинит. Ајде да видиме што значи да се реши равенка со проценка. Овој математички израз ни кажува дека нешто плюс 3 е еднакво на 5. Кој е непознатиот број? 2. Тоа значи дека x е еднакво на 2. Тоа е се што треба да знаете за решавање на равенки со проценка. Едноставно, треба да погледнете во равенката и да се обидете да откриете кој е бројот што недостасува, за да направиме левата страна да е еднаква на десната страна. Што можеме да кажеме во врска со следната равенка? Кој е непознатиот број? Ова прашање е замка. Колку треба да додадеме на 15 за да добиеме 5? Всушност, треба да одземеме 10. Затоа y е еднакво на минус 10. Оваа равенка всушност е исто како да кажеме 4 помножено со а. Па кој е непознатиот број? Дали добивте 3? Разгледајте ги овие равенки, паузирајте го видеото, решете ги и продолжете кога ќе бидете подготвени. Како поминавте? Можеме да го искористиме истиот пристап и за малку посложена равенка. Нешто минус 1 е еднакво на 5. Значи, тоа нешто мора да е еднакво на 6. Значи, нашето непознато 2x е еднакво на 6. Можеме понатаму да ја решиме оваа равенка само со проценување. Нешто помножено со 2 е еднакво на 6. Тоа мора да биде 3. Добивме x е еднакво на 3. Дали може да го решите ова сами? Паузирајте го видеото, решавајте чекор по чекор и продолжете кога ќе бидете подготвени. Дали добивте x е еднакво на 4? За крај, да разгледаме една малку поразлична равенка. Обидете се и да ја решите сами. Паузирајте го видеото, размислете и продолжете кога ќе бидете подготвени. Дали добивте x еднакво на 2? Значи, решаваме едноставни алгебарски равенки со проценка, обележувајќи ја непознатата и размислувајќи кој број недостига.